Goce, pozdrav, ne znam kako će ljudi ovo savjeta, da li će ljudi veselo, ipak će plaći me pak. Vojo Stojanovski, почитувани слушатели, со песната Мила Македонијо, од нив страдашти, од предавниците. Името они го сменија, веќе оваа песна може да кажеме дека е стара песма. Сега ги продаваат нашите национални херои, нашите основоположници. Ваква распродажба никаде во светот не е видена. Навистина, ние сме чудо од народ,
čudo sme od nacija, od narod, da бидеме толку игнорантни спрема собствениот род, спрема нашите јунаци, борци, партизани од 2001 година бранителите, па натаму од Гоце Делчев комитите и во средниот век, и христијанството, и во античкиот период, дојдовме на група на предавници, ајде да пуштам уште една песна, уште една клетва, па ќе кажам нешто за Гоце Делчев, затоа што овие се спремни Гоце Делчев не само да го слават заедно со бугарите, туку се спремни и да го откопаат. Ќе го откопаат гробот и ќе ги вратат коските во туѓа земја, на туѓо место, почитувани македонци. Реагирајте секој на свој начин или групно да реагираме, но сепак не ни се пише многу добро, не многу добро, воопшто не ни се пише добро. Ајде уште од Гоце Делчев, од Гоце Арнаудов. Kućata na svojom obrati, pogledojde toj uliče, vidi gosti cela večer, Gospod raka da ti pozlati. Sedi tuka sofra zakiti, junak golem kako planina, zapej pesna na leđino, da te pamti večno sino, jaske podam konj da donesa. Zapej pesna na leđino, da te pamti večno sino, jaske podam konj da donesa. Prokleti da se predavnici svoj od narod što go pronave i go grobot što češa ti pari da im tečat kako gazda Božja presuda. Prokleti da se predavnici svoj od narod što go pronave viri da im raste duša, pusti da im grize suša, svetot da im kome do veka. Živko fatija za parče zlato kratko predave i tu vikna i tu pukna lice brada toliko puka i noćta crna zavina i tu vikna i tu pukna, lice brada, toliko pukna, i noćta crna zavina. Prokleti da se predavnici
Почитувани слушатели, предавствата на Македонија продолжуваат во слободно, јас ќе ја наречам од оние неколку души кои ние одзедоја Македонија, формираја Северна свињотворба. Северна свињотворба, затоа што и такви личности ја водат Македонија, една свињарија, една погана, и метено да им ставиш пред носот, и метено од свињето ќе го јадат. Зошто велам дека ќе го јадат, дека тоа е една свињарија голема? Јас воопшто не ви се извинувам на мојот речник, па ниту се чувствувам дека зборувам на некој низок дијалект, да кажем, на битолски, оптичарски, како сакате. Пред вас голема таа свињарија која ја јадите и ја изедовте Македонија, една група од бишки, дојдовте до тој степен сега, покрај тоа што го подпишавте договорот, прво тој добрососедски договор со Бугарија, пред тоа ја спроведивте албанската платформа, потоа бугарскиот договор, потоа преспанскиот договор, и тоа малку ви беше, произлезе од тоа тој така наречен француски анекс, дополнителен анекс за комплетно искорнување, да се искорни македонскиот народ од своето постоење, од својата мината историја, од својот идентитет, од својот јазик. И безсрамно, еве сега најновото што го слушнав Сабајле, или вчера беше така, Сабајле беа вестите, сношните вести во Македонија, дека Оливер Спасовски, министер за внатрешни работи, веќе се договорил со бугарскиот министер за внатрешни работи да нема инциденти на чествувањето на 151 годишнината од Гоце Делчев, од неговото раѓање. И што кажува тоа, почитувани слушатели? Кажува тоа дека повторно ќе јадиме ќотек. Повторно, минатата програма зборував за тоа дека ќе не тепаат со наши пари, со наши луѓе, и пак и повторно ќе јадиме ќотек. А зошто ќе јадиме ќотек? Затоа што на сила го ја дадоја античката историја, Александар Македонски, Филип Македонски, потоа христијанството ни го продадоја на татарите, на Аспарух и на другите луѓе. Потоа ни го продадоја образованието од Свети Кирил и Методија. Ни го продадоја и цар Самуил. Сега го дадоја дефинитивно, конечно можеме сега да кажеме дека го дадоја и Гоце Делчев, штом веќе две државни делегации го слават на исто место во истиот ден, како заедничка историска личност, значи се плукнавте и во делото на Гоце Делчев. Вие кои се плукнавте во делото на Гоце Делчев, како што реков, вие сте творците на таа северно свињотворба, затоа што сте такви и воопшто не водите сметка за утрешниот ден, што треба да се кажи на учениците, на нашите деца, кој е Гоце Делчев. Па дали сте свесни вие, ненормални едни, свињарија една, невидена свињарија сте,
И пак ќе повторам, можете колку сакате да кажувате дека сум прост, дека сум назаден, дека сум не знам каков. Ама вие од свиња да пасите не можете ништо повеќе да чувате. Да е на свињарија сте вие невидена. Како можете Гоце Делчев да им го дадете на бугарите? Можете ли да замислите Бисмарк, германците да му го дадат на Полска? Можете ли да замислите Джордж Вашингтон да го земи Англија од Америка? Колку сте ненормални. Можете ли да го земите Ататурк од Турција? Колку сте глупаци. Не зборам за македонскиот народ и за оние честни македонци. Зборам за оваа свињарија од северната свињотворба. Колку сте безобразни. Тоа сте безобразни и свињари сте, затоа што на вас ви е таа дадена работата, вие да испоганите се што е македонско, да се плукните на крвта на партизаните, се плукате на гробиштата, на коските на македонците, се плукате. Плукате. Ама еден ден таа плуканица како во ветер што ја плукате ќе ви се врати во сопственото лице и на вашите деца. Па вие сте налудничави Гоце Делчев да го дадете. Дали Србија ќе го даде Милош Обилич? Ало. Дали Индија ќе го даде Махатма Ганди? Ало. Вие сте нормални или не сте нормални? Ало. На Бугарија главен човек, прв човек е Аспарух. На Бугарија втор човек е Борис, кралот, царот од 10-тиот век. На Бугарија прв човек повторно поново време е Васил Левски. Ало. Ало, ненормални. На Бугарија луѓето се Христо Ботев и други личности, и Христо фудбалерот што беше. Гоце Делчев во Бугарија е некаде на 100-то место, 52-ро место е по популарност. Бугарите не го познаваат Гоце Делчев, па ниту слушнале за Гоце Делчев. Имате ли вие некаква свест и вие од таа комисијата за историја на чело со тој драги предавникот Георгиев? Имате ли свест некаква? Немате, Бога ми, немате никаква свест. Дали Русија ќе го даде кралот Петар Велики на некој? Дали Русија ќе го даде Советскиот сојуз што го беше створен од Ленин? Никогаш. Тоа нема да се случи. Дали Албанија ќе го даде Скендербек? Од Албанија ни го дојсоа во Скопје. И вие можете да го правите што сакате, меѓутоа не сте нормални. Дали Италија ќе го даде Гарибалди на Шпанија, на Швајцарија, на Хрватска или на некој друг? Имате ли вие некаква свест човечка? Имате ли нешто човечко во вас? Јавно прашувам. Ги прашувам сите наши овде во диаспората, ги прашувам и на секаде во иселеништвото каде што сме. Ама и вас на дивата свиња творба, дивотворба, свиња творба што ја направивте, што ја донесовте Македонија, разпослана што беше на неколку континенти, сега да ни го продавате и ни го продадовте Гоце Делчев. Дали можете вие да замислите, ало, Нелсон Мендела да го продадат како вие што го продадовте Гоце Делчев? Не можам, не знам уште колку други личности да ви набројам од многу од држави. Земете бе едно ливче, прочитајте луѓе. Не е ова за читање, не можете се наситите со пари и предавства и власт. Не е ова за читање. Вие ако сакав да читате, има за читање, има простор за се. Меѓутоа, да се стигне до ова и до толку да го поганите Гоце Делчев, роден во Кукуш, во Егејска Македонија, убиен во Баница, Егејска Македонија. Што врска имаат бугарите со Гоце Делчев, кој е на 52 или 4 место наред по славните нивни што се патриоти или херои на Бугарија?
Начело во Бугарија, повторно ќе кажеме, татаринот Аспарух, тој нема врска ништо со нас, со античка Македонија, античките македонци, со христијанството, со свети Кирил и Методија, со апостол Павле, со свети Климент и Наум, со Јустинијана и правото, и со поновата историја со Гоце Делчев немаат никаква врска. Малку да се освестите, ако не вие што сте творците на северната свињотворба, па вие што сте во опозиција, барем кренете го малце гласот, излезете на улица, соберете се барем 5-10 илјади, да не можат да влезат, не можат да ве тепаат, бе луѓе. Зошто не разберите еднаш, не научите дека не можат ако сте 5-10 илјади македонци собрани на плоштадот пред црквата Свети Спас, не да дојди проливерот од каде е, од Куманово, не да дојди таа ќурката од Куманово, па и Господ да слези пешки не ќе може да ве тргни. До кога ќе молчиме, до кога ќе не поганат и газат? До кога? Навистина, жал ми е што ни се случува ова во Македонија. Жал ми е што ми се случува ова на Македонија и на македонскиот народ. Од нас ништо нема да остане. Ништо нема да остане. Да си знаете и вие ќе исчезните како ние што сме по овие милионски градови исчезнати. Што никој не гледа. Ќе се затворите вака во едно сопче на 2 метра со 2 без прозорче и оттаму ќе кажувате историја. Историјата сега се брани на дело. Ако не го одбраниме Гоце Делчев на 4 февруари, што друго сакате да браниме? И што друго ќе кажувате опозиција или пак другите? Зашто се борите вие опозицијата? Ајде и вас да ве спомнам. Ако ова не се спречи сега, ако тие го спроведат чествувањето на 151 година на Гоце Делчев, и што ќе ми кажувате мене левица, десница, ВМРО или некој други? Не само мене, и на другите. Што ќе им кажувате? Кажете ми. Што одбранивте до сега? Ја одбранивте платформата тиранска? Не. Се спроведе од А до Ш. Го одбранивте договорот добрососедски со Бугарија од 2017 година? Не. Се спроведе од А до Ш. Го одбранивте менувањето на името на 11 јануари 2018 година? Не. Се спроведе и тоа. Одбранивте промени на пописот, промени на пасоши, промени на изводи, додавање уште на 90.000 албански државјани во Македонија? Не, се сложивте. За сите зборам. Се сложивте. Еве за вас е завршен договорот, преспанскиот договор со Бугарија. Завршен е добро. Сега завршен е договорот и со Бугарија. Со што ќе го одбраните на 4 февруари Гоце Делчев? Последната капка солза е таа. Последната капка солза е Гоце Делчев, што или ќе ни избега од рацете, или ќе ја чуваме на дланката. Гоце Делчев е последната капка солза од македонштината и од македонскиот идентитет, биднина, небиднина, постојање и така натаму. Ако таа солза што е на дланката, тука, ти покажам и вака, ако таа солза ни побегне од раката, да знаете, ако падне во песокта, ќе ја снема. Ако го снема Гоце Делчев, нас не нема повеќе. Значи, се реализира барањето на Бугарија, ние сме титовци, ќе си ставиме петокраките, ние сме титовци, нас не створил Тито, нека ни е жив, ќе ни биде татко на сите, на вас веќе ви е одамна татко, и нашата свињотворба ќе има нов народ. И вие викајте се како сакате. Можете да се викате северџани, можете да се викате северно дивотворби, не знам како сакате да се нарекувате. Ние во иселеништвото ќе останеме тоа што сме се научиле без татко и без мајка и
ќе продолжиме и така. Ние сите кои дојдовме овде, дојдовме без татко и без мајка. Дојдовме на црно, на ништо. Немавме како сега што се нема во Македонија. Мнозинството од македонскиот народ во Македонија нема леб да јади. Така беше и порано. Некои возеа Мерцедеси, некои возеа Шкоди, не знам, убави коли во тоа време. Сега мали му се тие Мерцедеси возат, БМВ-на и така натаму. Каде е црквата да излези со верниците? Ја нема ни црквата да се појави. Има ли некоја организација, има ли некоја политичка партија, или некоја здружение, има ли некои македонци што ќе излезат со дверала торби, да излезат таму да речат застанете бе луѓе, па газете преку нас. Не да се тепате, да не се сватиме погрешно, ти знам ќе ми вратите одма како и порано. Ако си толку голем патриот, што не дојдиш да ја браниш Македонија, ние ја браневме 2001. Ние вака, ние така. Ништо вие не одбранивте, браните вие столови. Барате фотели, ги лапнавте сега сите градоначалнички места, овие ги држат министерските места, другите председателските места ги држат, пратеничките места се држат и сите ќутите, сите молчите, ни еден збор не кажувате дека нешто национално ќе одбраните. Туку се што зборувате не вртите наоколу, како да се дојде до власт, како да се смени чурката, како да се смени на лудничавиот Заев или Али Ахмети Јосип Брос Тито број 2. Веќе ги смените нив и што ако ги смените? Таравари да не е подобар, Касами да не е подобар, или председателот друг сега што ќе дојде на Бугарија да не е смената на нивната резолуција што да донесува во собранието, па Госпо не ја менува таму таа во Бугарија. Или вие ќе го смените през Панскиот договор. Доста не лажете. Доста, на сите ви се обраќам, доста не лажете, доста се резилете. Мислите дека ви веруваме. Не ви веруваме. Многу е болно што вие мислите дека ние ви веруваме на вас од не лажите. Не, не ви веруваме. Ќе ви веруваме кога нема да ги пуштате демонстрациите низ вода. Ќе ви веруваме кога вашите членове станаа први бугаристи на сите фашистички клубови. Ќе ви веруваме кога ќе направите акција, тогаш се верува. Ќе речеме тогаш да, застанаа луѓето на прагот и не го пуштија, и не ги пуштија. Како да ви веруваме кога не продадовте на Урсула улата кога дојде? Ние организираме сите од сите страни демонстрации, се загушија демонстрациите и од тогаш сега пак ќе имаме мнозинство, 61 пратеник и ќе се смени власта. Не се менува власта, убај се парите, убај се оние бифтеците што ги јадите и така натаму што шетате низ светот, низ белосветските. Меѓутоа, знаете што е болно? Болно е што тоа. Гоце Делчев, на крајот сакам да заклучам, еве времето доаѓа. Гоце Делчев беше убиен во Македонија. Беше погребан во Македонија во Баница. Таму беше неколку години во Баница. Оттаму беа откопани коските па однесени во Ксенте. Од дедо му на Михаил Чаков. Оттаму беа чувани, криени во црквата, прво во Баница, потоа во Ксенти, па потоа ги однесоа во Пловдив. Коските на Гоце Делчев никогаш не биле погребани. Јас ја испраќам оваа порака до сите вас на лудничави. Коските на Гоце Делчев никогаш не биле погребани во Бугарија. Михаил Чаков од Пловдив ги однесол кај македонската организација Илинден, кај илинденците, и таму 23-та година после Првата светска војна коските се чуваат во саркофагот, каде што илинденците напишале дека коските на Гоце Делчев ќе почиваат во главниот град на слободна Македонија. Ако на бугарите, да ви кажам вас северџани да ви кажам,
ќе ви кажувам јас, да, ќе ви кажувам. Ако на бугарите им значеше Гоце Делчев, тие ќе го одземеа во Софија, ќе ги одземеа коските од илинденците, од зградата на ВМРО ќе ги одземеа. Немаше да стојат таму до 46 година во саркофагот. Кажете го вие од Бугарија и вие што го продавате Гоце Делчев, кај беше гробот на Гоце Делчев во Бугарија? Имаше ли гроб ископан на Гоце Делчев во Бугарија? Имаше некој запалено свеќе на некој гробишта каде што беше Гоце Делчев? Запамтете, ало, налудничави, никој не го дава Гарибалди од Италија, Ататурк не го даваат, Арафат не го даваат палестинците, Вашингтон не го даваат американците, Аспарух, Борис, Царот, Левски и Ботев не го даваат бугарите, не го даваат. А ние го даваме Гоце Делчев. Гоце Делчев не беше погребан. Коските ги донесоја после Втората светска војна по желба на илинденците во Скопје. На 11. октомври 1946 година. И беше испратен од илјадници македонци, колони, низ сите градови помина низ Пиринскиот дел на Македонија, Струмица, па право во Скопје. Го испратија македонците, а не бугарите. Во Софија немаше ниту еден човек. Од сликите можете да видите дека таа група што е околу моштите на Гоце Делчев се македонските комити и партизаните што беа во Втората светска војна. Ниту бугари, ниту бугарки, ниту ништо. Ќе се освестите ли еднаш? Ќе го одбраниме ли Гоце Делчев сега на 4 или пак подпишуваме капитулација на век? Подпишуваме ли капитулација или ќе го одбраниме Гоце Делчев? Се ми се чини мене дека ќе ја подпишиме и оваа капитулација. Се ми се чини, дај Боже да грешам, меѓутоа многу тешко сум сгрешил во моите 35 години активности. Не сум грешил во минатото, се што сум кажувал било право. И денес ова што го кажувам сум во право. Гоце Делчев припаѓа на македонскиот народ и македонската историја. Ништо повеќе, ни помалку. Кој сака да го слави Гоце Делчев, може да го слави ни цел свет. Ни цел свет нека го слават. Меѓутоа, Гоце Делчев не е заедничка личност со бугарите. Разберете вие од северната свињотворба. Македонци, апелирам до вас, ве молам, апелирам онолку колку што можам, како еден човек во границите на своите можности. Не си давам ни повеќе ни помалку. Колку што се слуша мојот глас, 20 души 20, 50 души 50. Да го одбраниме честа на македонскиот народ на 4 февруари. Друг избор немаме. За многу години да е Гоце Делчев и да го славиме не 151 година, туку уште 1001 година. Толку од мене, почитувани македонци. The following is the Greek Cypriot program.
Lasci suscia pioggiere, aspi pregura, dai monte le castane, completano. Lasci suscia pioggiere, aspi pregura, dai monte le castane, completano.